Матичните лекари лути зошто власта ги заборави во одлуката за покачување на платите. Велат секаде во Европа се јакне примарното здравство, само кај нас државата го игнорира нивниот труд. Од Здружението на приватни лекари велат, од шесте средби со министерот за здравство добиле само празни ветувања. Алармираат дека доколку продолжи игнорантскиот однос на владата, никој не ќе може да ги задржи младите доктори кои масовно се иселуваат во странство. Ние понудивме милион решенија како да доведеме и да направиме подобро здравство за нашите граѓани, задоволни доктори и задоволен медицински персонал. Не видовме фидбек никаков. Колегите се крајно разочарани и друго, 5% е навистина деградирачки. Сериозно треба да размисли Министерството за здравство кој би бил процентот, со што ние би имале што да им покачиме на нашиот здравствен персонал, за да не се случува дестабилизација на ова ниво. Оваа влада повика и странски експерти кои порачаа дека мора да има промена во начинот на плаќање во здравството. Ги потсетуваат надлежните од Здружението на приватни лекари. Мора да има стимулација во примарно здравство за ние да ги задржиме и овие доктори кои што се останати. И мора да почнат Министерството да ги прифаќаат овие работи, иначе во спротивно ќе дојде ситуација да правниот сектор кој што го советува министерот, тие да одат во Лабуништа каде остануваат 5000 пациенти, во руралните места, бидејќи тие се тие кои што на сите министри им велат ова што го бараат приватните доктори не е изводливо. Минатата недела во пресрет на референдумот, министерот Филипче се пофали дека 19.000 доктори од секундарното и терциерното здравство ќе добијат покачување на основицата од платата за 5%. Од Собраниската комисија за здравство денеска го потсетија. СДСМ пред изборите ветуваше 15% плюс на контото на докторите. 2018 за 15%, гледаме сега на разочарување на сите нас само 5%. Ама 5, а 15% ветените? Пратениците од власта му одговорија дека зголемувањето на платите за лекарите ќе продолжи и оти се размислувало за ново покачување пред Нова година. По најавата дека платите ќе се зголемат за 5%, реагираа од Синдикатот на клинички центри. Тие му порачаа на министерот, ако сака да ја оствари програмата на владата за двојно зголемување на основните плати на сите здравствени работници, во наредните две години основната плата на доктор специјалист од терциерно здравство би требала да се покачи за 146%, а на медицинска сестра за 91%.